Da li imate predrasudi ili strah od poseta na psihijatar или психолог? Ова е едно од прашањата кои што ќе го поставиме на нашите гости, но го поставувам и за сите оние кои што не следат во моментов и ќе сакаат да одговорат на истото. Колку нашата перцепција за посета на овие стручни лица е погрешна? Дали може би чувствувате страф од осудување од околината? Кога е правиот момент за да побараме стручна помош? Во кои ситуации да се обратиме кај психолог, а во кои ситуации треба да се обратиме кај психијатар? Кога родителите треба да побараат помош од психолог за своето дете? Како полесно да прифатат дека таква помош на детето може би му е навистина потребна? Како што кажав, на овие прашања, но и на многу други, денеска одговараме во продолжение, а ќе одговориме и на прашањата кои што може би вие ќе ни ги поставите доколку се јавите во нашата програма, затоа што веќе телефонските линии се отворени. Но оваа тема денеска ќе разговараме со господинот Зоран Костов, кој што е психолог. Зоран, добар ден и добре дојдовте. Добар ден, најдов. И господинот Симеон Могилевски, психијатар. Добар ден и за вас. Добар ден, благодарам за поканава во вашата емисија. Драго ми што сте тука, за прв пат сме заедно во студио, да разговараме за една од темите кои што се или може би допред некој време беа табу теми. Луѓето се уште некако чувствуваат непријатност кога се зборува на тема посета на психолог или психијатар, или може би чувствуваат страв дека ќе бидат осудени од околината, од пријателите, па најчесто за одредени проблеми зборуваат со оние кои што им се најблиски, а може би прават огромна грешка затоа што не за сите работи се разговара, нели со најблиските, туку треба да се разговара со стручни лица. Ајде најпрво да позборуваме за тој проблем кој што ние како општество, како нација го имаме. Таа табу тема која што се уште можеме така да ја наречеме за жал. Ајде. Да. Зоран, со вас ќе почнеме. Па добро, многу прашања за почеток. Добро, ајде. Едно да по едно. Ајде, едно по едно. Седојка го гледаме тоа како проблем, имаме два бенефита. Едно е тоа што можеме да работиме на тоа, а друго е што се уште го удираме тој главен акцент дека се случува нешто страшно на таа тема. Mm-hmm. Така да, колку има позитивно, толку има и негативно кога се гледа од тој аспект. Добро. Перцепцијата која е за посетата на психолог и психијатар? Па не знам колку може да се измери тоа. Нешто што може да се измери е споредбата каква била перцепцијата пред некои десетина години и каква е сега. Mm-hmm. Психологијата и психијатријата се влезени во мејнстрим, генерално во Македонија. Тоа е глобализација да си го направи своето. Тие позитивни работи веќе доаѓаат и кај нас. И меѓутоа, сепак е само перцепција. Ако направиме една анкета и прашаме 10 луѓе рандомни на улица, што мислите, дали секој човек треба да си има свој психијатар и психолог? Одговорот од 10 луѓе, мислам дека некој 80%, 8 или 9 луѓе ќе одговорат да. Mm-hmm. Што значи дека имаме перцепцијата веќе многу подобрена на тоа ниво. Так. За разлика од пред може би 20 години да, и повеќе. Дефинитивно. Меѓутоа има голема разлика од перцепција до промена во однесување. Така, да, едно е да кажеме, а друго е да спроведеме на дело, нели? Да. Доколку ги прашате истите тие луѓе што тврдат и мислат дека секој треба да има свој психолог, ги прашате која е причината или зашто вие немате, пошто одговорот е секогаш дека нема, многу тешко ќе дојдат до искрен одговор. И тука ќе имате блокади, тука ќе го имате се уште они навикнат, научен, скриптен образец на однесување, а тоа е да се плашамо тоа што е непознато, тоа е да се плашам од тоа што е, што значи да се иде на психолог и психијатар и да се држам на страна. Да, бидејќи ми вие ќе потврдите дека во многу земји, посебно во високо развиените земји, луѓето нели покрематичниот лекар си го имаат и психологот, некој со кој што може да се разговара и на вакви теми. Каде е нашето општество, далеку ли сме ние од тоа? Еве, една ваша перцепција. Да. Па виде вака во развиените земји, особено на Запад, во Америка, таму перцепцијата и односот за посета на психолог, на психијатар е доста понапредна секако во поглед и според во нашава држава, во нашава земја. Еве во една Америка, во еден Запад, значи како што имаме матични лекари general practice, значи општа медицина семејна, како што имаме и гинеколози, таму во развиените држави имаат и матични психолози, психотерапевти. Mm-hmm. И тоа допринесува, значи, и возможност да секој еден
од популацијата да може да посети, да може да го решава проблемот кога е заден и во одредени моменти. Так. А овде се случува, значи, кога веќе проблематиката е во некоја напредна фаза, тогаш веќе се случуваат работите и се уште со одбивност кон она да се посети, да се консултира стручно лице. Mm-hmm. Се барат сите други механизми, но не само стручно во лице. Так, од разговор кафе муаве што се вели. Да, кафе муаве, значи уште тоа е останато, со пријателеве, со комшиеве да се споредуваат секој одредени проблематики и да се спроведува како бил кај него, а воопшто не е идентична работава со состојбата кај проблематиката кај даден во лице. Так. И се преземаат и се промогираат различни неподходни мерки кои што го пролонгираат проблемов, не се решаваат состојбиве, напротив, ситуациите доаѓаат до степен каде што потешко и потешко се случуваат работи. Така. Дали имате предрасуди или страф од посета на психијатар или психолог? Едно од прашањата кои што го поставуваме и за вас, драги гледачи. Јавете ни се, кажете, дали вие некогаш сте почувствувале потреба или сте добиле препорака да отидете кај некој од овие стручни лица за било каков проблем? Дали во тој момент сте почувствувале страф или срам да говорите за сето тоа? Дали сте отишле и покрај сето тоа? Можете слободно да ни се јавите, да ги споделите вашите искуства, да поставите прашања за нашите гости. Ете, денеска имате можност да добиете одговор од нив, иако е, нели, баш ни не е благодарно да се говори вака по телефон. Многу е подруго кога ќе се разбере целата таа ситуација во малку подолг разговор со одредени луѓе, нели, по телефони баш и не може многу да се реши некој проблем, но ете, колку толку можеби ќе дадете некој совет или препорака за оној кој што ќе ни се јават денеска. Да напоменам дека малку подоцна во емисијата ќе зборуваме и за паничните напади, бидејќи пред официјално да влеземе во студио, кажавме дека, за жал, тоа е исто така чест проблем кој што го наведуваат луѓето кои што доаѓаат кај вас. Ајде малку повеќе да направиме разлика. Психолог, психијатар. Многу луѓе ги поистоветуваат овие термини, а тоа е сосема погрешно. Зоран, вие како психолог, можете ли да ни кажете што е психолог и во кои ситуации треба да заминеме кај психолог? Так. Пајде малце постручно, едукативната состојба на едукацијскиот бекграунд на психологот и психијатарот се многу различни. Mm-hmm. Се поклопуваат само во некои делови каде што е специализацијата на психологот. Ако рецимо станува збор за клинички или медицински психолог поново, каде што тоа е веќе едно поле кое што се граничи и е многу блиску до психијатријата. Општата психологија опфаќа многу пони. Тука може да биде спортска, нели, медицинска, како што рековме, клиничка, детска, развојна, може да биде конзумерска, премногу области се кај што може да се најде психологијата. Така да, ние конкретно, ако работиме во здравствена установа, тоа не значи дека мораме да се соочуваме само со здравствени проблеми. Понекогаш може тоа да бидат и животни кризи во кои што едноставно не можеме да најдеме излаз или можеме, меѓутоа тоа ни оди малку потешко. И не е срамно да побараме стручен совет. Што се однесува до патолошките состојби, да, тоа го изучува медицинската психологија заедно со психијатријата, која што тука е веќе многу понапредна психијатријата, тука има позадина на медицината, тоа ќе го објасни кажа доктор. Да, психијатарот, а може и да наведем и некои од примерите со кои што вие сте се соочили, нели, со пациентите кои што доаѓаат. Еве, конкретно вие. Па така, како што кажа колегата психологот Зоран, значи, тесна е врската му помеѓу психологијата и психијатријата. Разликата е во тоа што во психијатријата, значи, претежно, зависи колегиве кои како работат, но дел од колегиве од психијатријава работат и психотерапевски единица, така што може да го покри тој дел, значи, од психологијата, но претежно поголемиот дел се насочуваат во психофармакологијата, односно каде што има потреба веќе од препорака на суплементи, додатоци во исхраната и веќе лековите кои што се она, нели, најбитното каде што во текот на лекувањето и не е имало
фидбек од психотерапевско делување, од советување и така понатаму, да, кога веќе да, веќе психофармакологијата она која што веќе ќе ги засети рецепторите, каде што веќе ќе има потреба од психофармакологичка компонента. Во психофармакологијата имаме различни групи на лекови кои што по различен начин делуваат на рецепторите и по тој начин секој од нив треба да биде даден во даден момент, во дадена ситуација, но секој потребно е добро автоанамнеза, хетероанамнеза, за која што, нели, така да се хронолошки да се види основниот тригер, почетокот, каде што, нели, е индикатор за сето тоа. Така. Имаме веќе гледач, да го вклучиме. Добар ден. Добар ден, господјо. Прашање. Повелете. Молам, сакам да го прашам докторот за еве идат моменти што морам да пијам апчиња. А сакам да ги избегнам. Дали може, например, се осеќам денеска по-добро да не земам, а до вечер се осеќам по-лошо да земам апчиња? И уште едно прашање. Како да се натера особа што редовно взима такви апчиња, да речеме, за нерви, за психички расстройства, се, а не сака воопште да помисли да оди на лекар? Што да се прави со такви особи? Фала и се. Фала ви на вас за зајавувањето. Сега господјата конкретно ни кажа за каква состојба станува збор и какви лекови. Да, воопшто не беше дефинирано во прашањето дали станува збор за некоја тип на депресија, за некои психотични моменти, за каков тип на лекови, дали проблематика која што настапува во одреден период од возраста, проблеми со когницијата, проблеми со памчењето и така понатаму. Значи, ако стручно во лице, односно психијатарот е назначил терапија, и се додека ја назначил терапијата и се додека се одвиваат контролните прегледи кај стручно во лице, значи последниот збор го има стручно во лице. Значи, сепак да се слушаат препораките. Препораките се најбитни да се слушаат од стручно во лице, затоа што во практика се случува она, значи кога пациентите ќе дојдат кај мене и веќе терапијата е воспоставена, пациентот по одреден период се чувствува подобро и тој веќе, чувствувајќи се подобро, иницијативно сам решива да ја сопре терапијава. Тоа е првичната грешка која претежно ја прават сите претежно, затоа што во зависност од терапијата, односно каква е диагнозата и проблематиката, вклучуваме различни групи на лекови, едни кои што делуваат побрзо, други кои што делуваат побавно и е потребно време. Е сега оние лекови кои што делуваат побрзо се обично лековите анксиолитици во таа група, каде што за брзо време ќе почувствува подобрување и неколку дена се потребни 2 до 3 дена пациентот да се почувствува подобро. И тој веднаш решава дека веќе е подобро, веќе е решена проблематиката и од тука понатаму, нели, решава дека не се потребни толку типови на лекови. Ајде, затоа ќе ги прекинуваат. Значи, сепак, заклучокот е дека треба да се слуша докторот, ништо на своја рака. Имаме повторно гледач. Добар ден. Ало, добар ден. Добар ден. Јас сум особа на 60 години. Меѓутоа, животот до судбина така ми беше тешка да ме доведе во ситуација да морам да барам помош од психијатер. Добра. Јас психијатер, еве, мислам, повеќе од 10-15 години редовно го посетувам. И јас го имам него како матичен лекар, како пријател. Така. Јас не се срамам да кажам дека сум била сега на психијатер, дека им пијам лекарство од него. Тоа не е ништо за срамот и порно. Кога ќе добиеш совет од докторот, него било да се искажеш на некој пријател или на некој непознат, него на докторот. Јас, например, кога ќе паднам во криза, може ми телефонски. На доктор ми се на телефонски, докторе, и он или дојди, или телефонски, ќе ми ги изголеме некој лекарство, нешто ќе ми намали. И јас уопсе за тоа не ми представува никаква проблем или срам. Јас ќе па поново ќе повторам дека се го чувствувам како најдобар пријател или како матичен лекар. Така, добро. Поздрав многу до вашите доктори и до вас. Пријатно. Благодарам.
Благодарам. Благодариме, господи, за јавувањето, благодариме за коментарот. Да, најчесто, веројатно, се оние луѓе кои што, за жал, загубиле, може би, нели некој близок во семејството. Дел од ситуациите се такви. Прво се доаѓа на психолог, па потоа психологот препраќа кај психијатар ако треба, или како оди се тоа? Па зависи за каква состојба станува збор. Еве конкретно, пошто спомнавте кој нели... некој да речеме дека е депресивна состојба. Депресивната состојба е многу комплексен, комплексно пореметување. Меѓутоа, може да има две основи. Може да има пореметување кое што е на хормонско ниво и кое што најмногу ќе интервенира и најдобро би се покажал тука психијатарот, а може да знаете како животот пружа секакви препреки. Нормално. Се може да ни се случи и некои работи, а едноставно ќе не бутнат, ќе не држат на коленици и ако останеме премногу долго таму, развиваме еден начин на размислување, тоа се вика депресивен атрибутивен стил. Односно, стилот на кој што размислуваме ние секогаш со депресивен синдром и депресивна карактеристика. Атрибутите за што се случуваат работите околу нас, секогаш ги влечеме на кај таа страна. И мораме да го препознаеме тој момент. Тој момент психијатријата многу помалку го работи психологијата и психотерапијата. Меѓутоа, психијатријата влегува тука онаму каде што упатствата од самиот психолог или психотерапевт не допираат. Значи, кога јас имам клиент кај што гледам дека 15% од сеансата тој не е присутен, затоа што мислите се толку обсесивни, толку прогресивни, мисловниот тек е толку нарушен, тогаш... Не допирате до него воопшто? Не може да го извлече тоа што треба да го извлече од сеансата. Така. Така да тука ефектот е намален и тука затоа е многу битен тимот, многу е битна соработката на психолог и психијатар, поготово кај што станува збор за патолошка состојба. Комуникацијата помеѓу психологот и психијатарот. Јас ќе го објаснам, ќе објаснам симптоматологијата од аспект на психологија, после психијатарот ќе разгледа од негов аспект и ќе даде соодветна психофармакологија за да се среди хемискиот дел. А понатаму ќе го средим и оној мисловниот процес, да, така. Затоа што интензитетот на мислата ќе го контролираме со лекарства, меѓутоа насоката е во психотерапијата и во психологијата. Така. Имаме повторно гледач, се извинуваме што малку почекавте. Добар ден, кој ни се јавува? Добар ден. Добар ден. Имам прашање до психијатарот. Добро. Јас имам ќерка, е сега 30 години. А она пие веќе 15 години за ласта и добро, слушаме. За ласта и тегратол. Дали она треба доживотно тоа да го користи или не? Дали го посетува својот психијатар? Да, и редовно посетува. Редовно, добро. Благодариме за јавувањето и прашањето. Така, значи прашањето е добро така воспоставено, а состојбата кај вашава ќерка е таква да ако е воспоставена точната дијагноза, и во зависност од тоа, точната терапија секако, терапијата која што пие е идеална, значи добра според она што, нели ви го така кажавте, так. Не би рекол дека има точно правило дека би требало доживотно да се пие или би се знаело точниот конкретен момент кога и до кога би се пила терапија. Значи, се зависи од личноста, од индивидуот што ја пие терапијата, во кој момент е дојдено, со каква проблематика, дали состојбата и како реагира на психофармаколошката компонента и степенот во редовност на спроведување на советите и мерките кои ги дава психијатор. Докторот, така. Да. Веројатно тука е многу важно и човекот сам, тој што е пациент, да се избори со своите мисли, нели? И подсвеста е тука многу важна, барем така велат. Дали е така или не, не знам, вие ќе кажете, но покрај лековите кои што се примаат, веројатно мора да се примаат, но сепак мислам дека и самиот човек треба некако да изнеде начин да се справи со сето тоа. Да, многу интересно е тоа. Ние го работиме тоа во сеанси, а тоа е подигнување на самодовербата во однос на контролата на собствената мисла. Многу луѓе едноставно, поготово тие што бараат психијатриска помош, бараат затоа што доаѓаат до степен кај што на себе си даваат такви негативни атрибути дека немаат контрола во собствената мисла. Знаете, самодовербата во однос на тоа што размислувате и како размислувате и насоката на мислите, исто како самодовербата на вашиот личен имиџ.
ако се погледнете во огледало и си се допаѓате, онда би требало да имате голема самодобрава за тоа дека можете да контролирате како ќе размислувате, дали ќе биде тоа позитивно или негативно. И тоа преку многу примери и вежби им станува се појасно на клиентите, дека не се тука пуштени во некој вакуум простор во ветерот, па како ќе дојде мислата она автоматска и деструктивна, па треба да и се препушта. Да, и веднаш да ги совлада. Да, да, меѓутоа треба да го препознаат тој момент, да го испроцесира, да видат за каква мисла станува збор, кај ги води тоа и нормално да замена со нешто поконструктивно. Паралелно со психофармакологијата има многу добри резултати. Така. Во текот на вчерашната емисија разговаравме малку повеќе за децата и адолесцентите и анксиозноста, но на што денеска сакам вас да ве прашам, бидејќи разговараме за повозрасната популација. Што се панични напади? Зошто експертите велат дека, за жал, се повеќе се на луѓето кои што се справуваат со паничен напад? Што е паничен напад? Дали некоја мисла или страф е паничен напад, или тоа е веќе нешто многу поинакво? Како тоа да го разграничиме, за ако нели ни се случило нешто такво, да знаеме дека е тоа, па да побараме помош? Да, тоа е многу... Многу честа тема е. Паничните напади паралелно со анксиозните состојби се едни од најфреквентните проблематики со кои што луѓето доаѓаат во, во болницата. Како би изгледал паничен напад? Секој паничен напад. Можеме ли некако е... да го доловиме, да го објасниме? Знаете како, анксиозноста и паничните напади се многу индивидуални работи, многу многу различно се се опишани од луѓето кои што ги доживуваат. Тоа може да биде, еве да речеме, потење, тресење на раце, згрчена мускулатура, тахикардија, немање здифт, срцебиење јако, зголемен пулс, трпки по телото, може да биде ладни топли бранови, може да биде вкучинување, се случи да има вкучинување во вратот, тензиони, главоболки. Една класична кледла, често пациентите ја опишуваат како кледла во грлото, да не можат да земат воздух. И тоа е, тоа се истите симптоми во поблага форма, знаат да ги има и во анксиозност. Паничниот напад не е ништо друго освен анксиозност која што е доведена ескалира до екстрема. Да, так. До екстрема. Така да, но да, тоа веројатно треба да се случува подолг временски период, нели, ако не се случи можеби еднаш од овие симптоми, веројатно не е знак дека е, не знам. Знаете е паничен напад или како? Ако оставите да се пролонгира состојбата и да се случи втор пат и трет пат, едноставно од невролошки аспект мислам дека се зацврстуваат некои патишта и реакцијата на тоа е како со еден малце грубо звучи да се каже одбранен механизам, како нефункционален одбранен механизам, станува све почесто фреквентен. Ние го користиме непотребно. Се зајакнува таа реакција и може, нападите може да станат све почести и почести. Така да добро е да се посети психолог, психијатар, дури и после првиот паничен напад, за да се разбере за што станува збор. Обично после прв паничен напад не се посетува такво нешто, затоа што се бара проблематиката се бара во... Но нешто друго, веројатно. Да, во физиологијата, во, да, нели, на кардиологија на таму. Пошто симптомите се такви, залекуваат некогаш и на срцев удар, така да... Значи, така. Да, може... колку е почеста фреквенцијата на тие тегоби што еве психологот Зоран ги спомена, значи првично почнува последна тегобија, па зачистуваат веќе повеќето се редуваат, значи толку веќе насоката и проблематиката задлабочува. Значи, тогаш веќе човек треба да се замисли за консултација со стручно лице, да побара помош од стручно лице. Понекогаш се случуваат самиот индивид да сам да сака да го реши проблемот, но поради нестручноста тој да постегнува по одредени, значи, стимуланти, по одредени состојби кај што можеби во минатото најгел некој решение околу тоа. И што се случува? Ќе посегнеме по стимуланти, алкохол, нели овие психотропни субстанции, физичка или работна активност и понекогаш што помага, но ние само го одлагаме проблемов, не го решаваме. Тука може и нова состојба да се развие, како адиктивност, како зависност од алкохол, од опојни други, чисто како превентива да се... Па веројатно, да се... тие луѓе се многу позагрузени во таа ситуација, сакам да кажам, многу посклони за да развијат зависност. Да, во такви моменти, веројатно, подпаѓаат во искушение многу повеќе.
Да, да, секако оние личности кои што по карактер се така лабилни и осетливи на некои такви моменти, независно од некој надворешен фактор како настан, стресоекзогенен настан, починување на близок, некоја немила случка со браќа или останување без работа се случува да... Нели, нормално, да, да, и финансиската страна, да, тука исто така е често проблем. И се случува в таков момент да тие понекогаш се губат во целата таа состојба, бидејќи во такви моменти неговото его е минимално сведено и е опаднато надолу, и нема самодовер во себе, во својата личност. И како минува тој период, тој оди се подлабоко и подлабоко во целата таа проблематика. Така. И на крај, бидејќи имам уште неколку минути, да го споменем и детето. Релацијата со родителите. Кога родителите треба да побараат помош, стручна помош, како да препознаат во која ситуација, освен разговорот кој што ќе го имаат меѓусебно, ќе треба да влезе и третата страна тука. Да. Многу обширна тема, затоа што не знаем за каква проблематика станува збор. Што конкретно треба да препознаат родителите? Па, може би нека промена во однесување. Е, вака. Ето да почнеме со тоа. Карл Роджерс, таткото на клиент-ориентирачка терапија, едно најфреквентните и оние што нудат најдобри резултати, ја базира својата терапија врз основа на слушање. Така да, ако можам некаков совет општо да дадаме, тоа е да ги слушаат собствените деца. Меѓутоа, слушање не значи да изрипаат одма со решение за проблемот, не значи да го украдат вниманието од детето со разговор за некоја своја слична проблематика, со некој давање некој таков фидбек наводно конструктивен, туку само да го сослушаат. А слушањето не е секогаш така лесно. Да се слушате некој не е така лесно. И да се молчи додека заврши другиот, нели? Да, да, тоа значи дека треба да се ставите во кондурите на другиот човек, треба малку емпатискиот дел да го развиете кај себе и да се ставите, нели, во тие детски години во облеката на тоа дете, во кожата, да почувствувате како тоа би се чувствувало и како вие би реагирале на тоа. Ако мислите дека сте на добар пат за да добиете некако фидбек, дали навистина слушате како што треба или не, е уште еден совет. Прашете го детето, повторете го тоа што сте го слушнале на начин на кој што сте го разбрале. Вратете му го на детето и ќе добиете инстантен фидбек. Може ќе добиете фидбек од типот не сакав тоа да ви го кажам. Или па ќе добиете да, токму тоа сакам да го кажам. Или ќе му дадете простор на детето да реформулира тоа што ви го кажало, меѓутоа на малку пообјективен начин, може малку помалку да ги изгаси, да го изгаси емотивниот дел во тоа што сакало да ви го каже и да биде малце пообјективен. Му давате тогаш и можност и шанса со самата реконструкција на тоа што ќе ви го каже да поработи малку самиот на собствената проблематика, да знаете кога ќе пробате да објасните нешто на различен начин, можно е да дојдете до решението на проблематиката и самите. Да. Ако не се појави желба и потреба кај самото дете да се реши проблемот на стручно ниво, многу малку. Тоа е многу честа појава родители да се јавуваат со прашања за трикчиња како да го измамиме детето. Како да јаде, како да го облече тоа што ние сакаме да го облече. Или па како станува збор за патолошка состојба, како да го излажеме да дојде на психолог и психијатар. Психотерапевските правци, односно програми кои што биле финансирани и на Запад, веќе се скратува. Финансиите се скратуваат во однос на користење на такви психотераписки гранки во простор каде што е наметната психотерапијата, затоа што ефектот од истата е, речиси, никаков. Така. Ако вие треба да наметнете некој да дојде на сеанса и да ве слуша, ефектот од психотерапијата е скоро никаков. Така. Да, така. Значи, сметате дека и на децата, колку и да се мали, треба да им се кажува, нели, вистината, нормално модифицирана на некој начин? Треба да им се дадат опции. Треба да им се дадат опции да изберат. Тоа ќе го дискутираме тоа во друга може тема. Може би во некоја друга тема, затоа што навистина е обширно, да? Да, зависност од возраста на мало, значи од децата, значи родителите секојш треба да ги слушаат, оние и да ги следат оние промени. Кога детето нешто има промена во расположение, промена во однос на како се понаша, значи, потребно е секојш родител да биде близко до детето, да го чувствува како пријател, како нешто најмило. Значи,
Секоја една таква промена може да биде индицирана од љубомор кон брачето или сестричката помала. Може да биде од нешто сосема. Се, нели, да, разговараме за такви работи кои што... Некој недоразбирање кое што може би се случило меѓу родителите и така натаму. Сето тоа се афектира на... Да. Да. На детето. Во тоа сослушување најбитниот момент. Може би е само да знае детето дека сепак сте на негова страна. Работите и со деца и со возрастни, или? Да, работиме секој. Дали сметате дека, може би да во главниот град, нели, се повеќе се зборува за оваа тема и луѓето се охрабруваат, дали во помалите средини е така или треба уште да се работи околу подигнување на свеста околу овие теми? Кое е вашето лично видување? Во помалите места, знаете, децата се многу напредни. И без разлика дали се во помали места или деца да. Деца и за возрастни, општо. Проблематиката во помалите места лежи обично во родителите, кај што одговорноста знаат многу често да ја тупнат во детето и да го донесат и, нели, еве ви го решете го проблемот. Нашиот дел го завршивме, го донесовме, меѓутоа проблематиката секогаш почнуваме да решаваме од родителите. А да, во по-руралните места има малку недостаток на информација во однос на психологија и во однос на психотерапија и треба тука малце повеќе да се работи. Тогаш е, знае да биде тоа предизвик едно такво семејство, а детето си е напредно. Детето веќе знае и состојбата каква му е прочитало и Google, и YouTube, и Yahoo. Така да, ги следи тие популярни видеа, меѓутоа родителите може би не се во тек со работите и не е лошо да додат едно такво советување во кое што, нели, ќе се сумира сето тоа знаење и ќе им се приложи многу побрзо за да можат да влезат многу побрзо во што се. Така. Моите видувања за воднос на релација провинција и во главниот град. Бидејќи знам дека доаѓате нели од Кочани, затоа и ве прашам. Потекло сум од Кочани, работам воде во Скопје, така. Моите видувања се така да зависност од родителите колку имаат време и колку посветуваат време на своето семејство. Знаеме дека динамиката во животот е таква да нели возрастните луѓе постојано го гониме времето, постојано трчаме по времето за да и обврските кои што премногу и не можеме да ги завршиме, а сепак не одделуваме време за нашето семејство, за нашите деца. Е, од тука понатаму се случуваат тие проблеми каде што нели кај детето ги манифестира тие состојби и понекогаш ги копира оние проблематики што се јавуваат и родителите, јас би рекол дека во провинција самосвеста кај луѓе исто така во поглед на детскава возраст и семејството доста подигната, така да има доста од семејствата кои што имаат проблематики со нивните деца, имаат секако побарана помош и еве последно пред два дена се случи да љубоморава кај помалава керка да помало вратче, значи да поразлично да биде манифестирана, така разговорот и советите што беа дадени на родителите беа во права насока, така да, нели, тоа е она кое што во дадена ситуација, нели, ако не се продлабочува проблемов. Така. Како и да, ние дојдовме до крајот. Јас се надевам дека успеавме да кажеме многу од нештата за кои што се договоривме. Се што остана недокажано, ќе го кажеме во некоја следна прилика. Се надевам дека ви беше пријатно во нашето студио и ќе ни дојдете повторно. Секако, со задоволство. Се надеваме дека ќе не поканите повторно, дека бевме добри гости. Одлични гости, одлични соговорници. Драги мои, ви благодарам и вам што не следевте денеска, што бевте со нас уште од самиот почеток од 10, па се до 12:30. Се гледаме повторно утре. Се дружите и со мене, се дружите и со Вани, и со Билјана, и со Јелена. Ке имаме многу интересни гости, ке имаме и музика тука во нашето студио, но да не откривам се, ќе бидете со нас во текот на утрешниот ден, па ќе видите што се подготвивме за вас. Останете и понатаму на фреквенцијата на Канал 5 телевизија. Јас ве поздравувам и ви посакувам да имате убаво попладне.